После теракотните икони, скулптура на божицата Афродита со Ерос е најновото откритие на виничките археолози по неколкудневните нови истражувања на Виничко Кале. Мермерот е пронајден на длабочина од 5 метри во објектот цистерна за вода, кој е датиран од рано античкиот период, а кој е во фокусот на проектот на Музеот Теракота. Оваа година од истражувањата во објектот цистерна, посебно можеме да издвоиме еден предмет кој што го пронајдовме на подното ниво на цистерната. Се работи за мермерна скулптура. Тоа е скулптура која што е во седечка положба. Представено е божество. Најверојатно се работи за Афродита. Скулптурата е скршена од половината надоле на божицата. Меѓутоа, во долниот дел се забележува, значи, дека таа седи на карпа. Во десната рака држи мало дете, на кое се видливи само нозете, другиот дел е откршен, и со левата рака таа се подпира на карпата. Истражувањата на Музеот Теракота го збогатија археолошкиот материјал со фрагментирани керамички садови од најголеми питоси до најситна и најфина луксузна керамика, а во внатрешноста на цистерната се регистрирани дури 15 слоеви наполнење, како и многу градежни елементи кои се датирани до 5-тиот и 6-тиот век од нашата ера. Скулптурата е пронајдена на подното ниво, значи кажавме дека тоа е во контекст и со други движни материјали, од кои најмногу имаме керамика која што потекнува од периодот на 4-тиот и 3-тиот век. Објектот цистерна за вода се истражуваше од 2008 до 2011 и сега се врши расчистување со доистражување како проект одобрен од Министерството за култура, со кој се планира и оградување и покривање на цистерната за следната година и конзервација. Со овој проект се заокружуваат истражувачките активности на Виничкиот музеј за оваа година. Ке следува стручна обработка на движниот материјал и научни трудови врз основа на истиот.